Почитувани, СДС за еден месец од нивното владеење ги задолжи граѓаните за 60 милиони евра. Граѓаните секој ден во изминатите 37 дена, колку што СДС е на власт, ги задолжува граѓаните просечно дневно по 1.600.000 евра. Потенцирам, секој ден власт на СДСМ ги чини граѓаните задолжување 1.600.000 евра. Резултат во реализирани проекти нула, освен задолжување, видовме деструкција, укинување и блокади. Сметајќи со калкулациите на СДС од пред изборите, владата на Заев, ако продолжи со оваа темпо на задолжување, а ќе продолжи, за една година ќе ги задолжи граѓаните околу 720 милиони евра, а за 4 години мандат граѓаните ќе бидат задолжени со 2 милиарди и 880 милиони евра. Ова е сосема спротивно од онаа што го говореа СДС пред да ја преземат власта. СДС изминатите години им се закануваше на банките дека нема да бидат признаени државните хартии од вредност што ги купуваат од Министерството за финансии, а денеска тевдовски СДС на истите тие банки им ги нудат државните хартии од вредност. Од овие 60 милиони евра, граѓаните досега не видоа ништо. Минималната плата не е покачена на 16.000 денари, како што ветуваше Заев, ниту пак просечната плата се покачи на 30.000 денари. Докторите сѐ уште ги очекуваат ветените 100.000 денари плата, а нема отпочнато ниту 1 километар од ветените нови 500 километри автопат, кои СДС ги ветуваа како капитална инвестиција. Милионски задолжувања и ниту еден реализиран проект. Недомаќинското работење на СДС почна уште првиот ден на мандатот и уверени сме дека ќе трае до последниот ден.